Здраво, живо. Добро дојдовте во уште едно мое видео. И во ова кратко видео сакам да ви раскажам една приказна која што мене ми е можеби една од најмудрите приказни што сум ги слушнал. А тоа е приказна за еден човек трагач. Значи, сите ние трагаме. Ова е такво време во кое што не учат дека треба цело време да трагаме. И на некој начин се го посветуваме животот во трагање. И оваа приказна е токму за еден таков човек, трагач. Тој имал посебна цел, тој сакал да најде мудрост, знаење и сакал да го пронајде Бог. Има некое место каде што живее Бог и тој се решил да го пронајде тоа место. И така тој трагал со години, можеби го посетил цел свет, можеби трагал 30-тина години, конечно дошол до една планинска земја и кога им кажал што работи, тој им рекол: „Па да, ние знаеме каде живее Бог, ете го на врвот од таа планина, таму ќе го пронајдете, таму живее.“ Човекот рекол: „Добро.“ Продолжил да бара, да бара, да бара. Стасал до врвот на планината и ја здогледал куќата на Бог. Значи, прекрасна бела куќа со магла, со облаци, кој што може да замислиме куќата на Бог. И пред куќата на Бог имало една огромна порта со цвеќиња, преубава порта. И тој застанал пред портата на куќата од Бог и се замислил за момент и рекол: „Па, И тој застанал пред куќата на Бог и се замислил. И рекол: „Па сега го пронајдов Бог. И сега понатаму што ќе правам?“ Тој стоел така неколку минути пред куќата на Бог, си ги собул чевлите и полека, тивко, бос, да не го слушне Бог, си отишол назад.